И подмладоците на политичките партии ќе бидат активни на овие избори. Младите сили на СДСМ, по примерот на нивните поискусни сопартици кои во изминатиов период излегуваа на терен, ќе продолжат да остваруваат дијалози со младите и ќе им ги презентираат мерките од програмата, чија цел е тие да се задржат во државата. Осврнувајќи се на активностите во изминатиот период, во рамки на кои заеднички биле согледани проблемите, Ана Манасиева, член на извршниот одбор на СДММ, посочи дека бројни се идеите на млади луѓе за одреден проблем што нашле место во креираните мерки. Заедно со младите преку разговори дојдовме до решенија за нивните проблеми, односно ја создадовме нашата програма за млади, која што е дел од програмата на партијата, и таа програма нуди конкретни мерки за решавање на проблемите на младите. Клучни проблеми со кои се соочуваат младите луѓе, како што нагласува Ана, се иселувањето, невработеноста и нискиот животен и студентски стандард. Дино Блажевски од Унијата на млади сили на ВМРО Народна партија исто така вели дека нивната младинска политика опфаќа сегменти од живеењето на младите луѓе и проблемите со кои се соочуваат, како невработеност и учеството во процесите на одлучување. Преку преминување во Централниот изборен штаб и сите негови комисии и тела, Унијата на млади сили на ВМРО Народна партија во наредниот период ќе ги реализира активностите поврзани со изборите. Па тука спаѓаат организацијата и планирањето на изборите за целиот овој дел од овој процес, потоа регулирањето на делот со социјалните мрежи, медиумите, односите со јавност, креирањето на младинска политика во однос на програмата изборна на партијата, овој пат на коалицијата. Инаку, политичките партии на овие избори ќе имаат голем број млади луѓе на кандидатските листи на пратеници. Во СДСМ тие се застапени со 30% и тоа, како што вели Ана, ги прави влијателна сила во наредниот период. Таа оценува дека СДСМ дава можност на секој млад човек да успее, објаснувајќи дека тоа бил нејзин мотив да влезе во СДММ. Не сме ние само, еве, како во, да кажеме, младите од УМС, партиски послушници или лепачи на плакати, туку ние сме млади кои што еден ден ќе бидат иднина на оваа држава и кои што активно се вклучени во сите активности и во креирање на подобар живот за самите нас овде. Дино во Народна партија влегол пред 10 години. Тој се надева дека неговото членство ќе придонесе меѓу младите луѓе да стане попозната идеолошката матрица на историското ВМРО и дека дијалозите ќе донесат нови размислувања за некои од контроверзиите што го следат ВМРО околу тоа кој за што се борел и определил во периодот од 1919 до денес. Како да се испогани кога зборот партија, кога ќе спомнеш партија, се мисли на вработување, се мисли на решавање на проблемите за егзистенција. Јас го сваќав тоа премногу идеолошки. Во моментов на политичката сцена во Македонија има дваесетина партиски подмладоци.